Сакал да презентирам дел од работите кои што ќе направиме во следниот период, а не се спомнати. За мене најзначајниот, најбитниот проект кој што ќе го одбележи четиригодишниот мандат 2020-2024 година е целосна дигитализација на македонското општество, кој што треба да овозможи неколку работи. Прво, силен удар на корупцијата, затоа што преку 500 услуги кои што во моментов се добиваат од разни државни институции и зависат од човечки фактор, ќе бидат целосно дигитализирани за да се тргне човечкиот фактор од истите и да нема дискреционо одлучување на било кого. Второ, поврзано со дигитализацијата е комплетна дигитализација на основното и средното образование со цел младите, новите генерации да фатат чекор со најмодерните светски држави и да можат да бидат конкурентни на европскиот и на светскиот пазар. Третата работа поврзана со дигитализацијата е во делот на владеење на правото, каде што ќе има јасни стандарди и процедури со цел да запрат овие пракси во кои што одредени процеси се влечат со години, одредени судии забораваат да свикаат рочиште, одредени поротници одат во пензија и така натака и така натака, значи стриктни, јасни процедури. И четвртата работа, секојдневното живеење на луѓето, односно олеснување на целокупната постапка и начин на функционирање. Ова е